Од овој петок па до крајот на годинава, јавното претпријатие ИСР од Штип ќе ги кастри и подмладува дрворедите. Ова е редовна сезонска акција, изјави директорот Кире Зајков. Оваа акција јавното претпријатие ја изработува во координација и соработка со општинскиот комунален инспектор, односно комуналниот инспектор врши надзор, инспекција на територија на општина Штип и сето онаму каде што ќе констатира дека постои опасност по стамбените или индивидуалните згради за живеење на граѓаните на општина Штип или доколку дрвјата претставуваат пречка по секојдневното функционирање, односно движење на граѓаните по коловозите, јавното претпријатие ИСР ќе изврши кастрење, односно подмладување или целосно отстранување на овие дрва. Она што ќе остане како дрвна маса ќе биде наменета за социјално загрозените семејства, дополнува Зајков. Новитет од оваа година е дека сета дрвена маса која јавното претпријатие ќе ја собере со оваа акција на кастрење и отстранување на дрвата, ќе биде донирана на социјално загрозените граѓани во општина Штип.